Почитувани граѓани, зголемена е минималната плата, зголемени се платите во здравството и образованието. Од овој декември минималната плата изнесува 14.500 денари, во споредба со 2016 година која изнесуваше 9.000 денари. Како социјалдемократска влада, важно ни е да создадеме квалитетни, добро платени работни места. Со зголемување на минималната плата, обезбедивме повисока плата за 90.000 граѓани на нашата држава. Образованието и здравството се темели на секоја развиена европска држава, затоа ги зголемуваме и платите на наставниците и здравствените работници. Вработените во основното, средното и високото образование ќе добијат повисоки плати за 10% и тоа од 1 јануар 2020 година, додека пак платите на лекарите, специјалистите се зголемуваат за 25% и на медицинските сестри за 10%. Изминатата деценија бевме сведоци на масовно заминување на наши сограѓани од државата. Си одеа доктори, студенти, професори. Со политиката на раст на платите, целта е да ги задржиме квалитетните млади луѓе, доктори и наставници во нашата земја, туку да им понудиме шанса и да знаат дека некој го вреднува нивниот труд во државата. Македонија чекори по пат на сигурност и е 30-та членка на НАТО алијансата. Евроатлантската перспектива е на дофат, затоа паралелно работиме на внатрешните прашања, на најакнење економскиот стандард за граѓаните и креирање на подобро здравство и образование. Ви благодарам.